Miris na taze pečeni kosteni, domašno proizvedena храна, мед, вино и музика. Беловиште вчера беше домаќин на осмата поред Шарпланинска костенијада. Целта останува иста како и минатите години, заштита на костенот и негово промовирање. За да направиме еден сериозен туристички производ во Шарпланинскиот регион и на бројката која што може да кажеме дека е повеќе од 2000 луѓе присутност, ние мислим дека ја исполниме нашата активност, ја исполниме нашите цели и мисија. Сречко Анчевски од населеното место Доброште, кој за себе вели дека е сертифициран производител, вели ова е голем настан за него, зашто костенијадата му понудила можност да ги пласира своите производи. Денеска имам изложено јаболка квалитетна, граф, вински, јаболковоцет, мушмуле, круше, сите земјоделски производи скоро. Интересно да сетителите беше многу добар денеска, посебно од многу подобар од лани и повеќе имаше. Ова посета не значи големо значење, голем допринос за нас, за овој крај. Во програмата на овогодинешната Шарпланинска костенијада беше вметната и планинарска тура долга десетина километри, која ги поврзуваше селата Вратница и Беловиште преку местноста Сенокос па се до Петачко Водиче. Турата неколку години планирам да ја одам, меѓутоа првпат оваа година сум учесник и јас лично сум воодушевена. Воодушевена сум прво од предалот, значи од преубавата Шарпланина, од организацијата, од институтот Белависта, значи немам зборови, фантастична организација. Од водичите што не водеа, значи кај нас беше водич господин Лазе од Тетекс планинарското друштво, значи комплетно фантастична организација. Турата тргнавме од селото Вратница. Попатно бевме до еден прекрасен видиковец, не знам да кажам како се вика, од каде што се гледаше врвот Љуботен, а долу го видовме езерото Вратничко, мислам дека беше езеро, да. Па продолживме горе до езерце Сенокос. Значи Сенокос езерцето, значи предел, имаше екипа млади дечки од Тетово, ме воодушевија. А реков само така да продолжат, потоа продолживме надолу по, не знам, по папрат имаше многу околу турата што одевме. Голема бевме екипата и на крај стигнавме нели овдека на отварањето. На Шарпланинската костенијада настапија локални уметници и етноизведувачи. Гостите имаа можност да дегустираат костени и вино засладено со мед.